Здраво Македонија, на старт да ви кажам дека петочки имаме супер дебата со двајца гости, Љупчо Зиков и Наум Стоилковски. Но предходно мал осврт на едно вчерашно интервју. Инаку имав друг план за вечерашниот воведен коментар. Сакав уште малку додам подлабоко во истражување на така нареченото руско бабарога влијание во Македонија со години наназад, ама ѓаоло ни ора ни копа. Па, на Канал 5, кај колегата Гоци Михајловски се појави заменик председателката на СДСМ Фани Карамфилова-Пановска. И покрај одличниот домакин реков да фрламе на рака и јас, па да се запознаете со нејзините ставови на актуелните прашања, бидејќи е важна политичка фигура, држејќи ја позицијата која претходно постоеше за потребите на Радмила Шекеринска. Започнуваме. Некако имам впечаток дека ретко се појавувате во јавност. Тоа е ваш избор или сплет на околности? Тоа не е веројатно сплет на околности, апсолутно не е мој избор. Секогаш кога има прилика и понуда. Нема, не и на пресконференции порано почесто некако се појавувавте. Па Сега не сте презафатени во партијата нешто. Не се појавува бидејќи можеби и таа работи за ВМРО и не сака да го засилува СДСМ со своите појавувања, бидејќи можеби сака да го руши СДС од внатре како ВМРО-вска инсталација. Поентата е што ова и не е тешко да стане вистина, судејќи според судбината на Петре војводата Шилегов. Доволно е госпоѓа Фани да каже јавно дека не се согласува со некој став на Филипче. Ама таа не прави такви грешки, тоа го знаете. Па да послушаме патриоти што ќе ни каже госпоѓа Фани. Видете, одлуката на извршниот одбор е таа дека другарот Петре Шилегов треба да се поведе постапка за негово исклучување од партијата од причини што нема више другари. Мој друже комуњарски, све смо психотропне приче знали, причали смо прие рата, биче белаја без пратеничка плата. Причини што неговите настапи не беше тој само еден, тој беше дента во очи на бдењето на родителите во Кучани. Ја злоупотреби емисијата да повторно, по не знам кој пат, повика на одговорност да изрази незадоволство од раководството. Иако изрази незадоволство од раководството, толку од отвореното општество. Тогаш имаме затворено опшество и Петре иде во аут. Нивна работа си е тоа и не ме занимаа нивните судбини, но оваа вознемиреност на Фани и СДС, затоа што во очи на годишнината од Кочанската трагедија Шилегов одговорил на прашање на новинарот кој го повикал во студио да зборуваат и за состојбите во СДСМ, мислам, дајте луѓе, срамота е сериозно. А патем кажано да не заборајме дека во моментот кога се случи пожарот, објектот работи без валидна документација, значи на црно. Ајде да поминеме малку на политика, иако темава е една, повеќе време потрошиме, но сепак тука сте да не пропуштите моментот, например, да одговориме колку ве плати власта да ги напаѓате СДСМ, пошто И што тоа ве држи власта? Жално е тоа што му се случува на СДСМ. Ете, замислете. Маријан од Сител го прашува прашање гостинот. Што е гревот на Петре војвода? Што одговара на прашањето? Еве му го и вториот грев. Новинар во живо му соопштува дека го избркале од партија. Што е тука гревот? Ке чуете. Ќе ми дозволите на крајот уште едно прашање кое што не е поврзано со 16 март. Пред 3 минути сте исклучени од СДСМ, од партијата, туку што го се објави соопштението. Ваш коментар. Не би сакал денешниот ден, што е сериозно трагичен. Не мислам дека моментов е политички, ако има многу да кажам за психотропните субстанции на определени лица и парите што така лесно ги има заработено во изминатиот период. Благодарам. Ви благодарам многу. Ако има многу да кажам за психотропните субстанции на определени лица и парите што така лесно ги има заработено. Сакав ова за психотропни субстанции пак да ви го пуштам, бидејќи објаснува многу работи, многу изјави, многу ставови.
И сега се згрозуваат од СДСМ како можел на настани поврзани со трагедијата во Кочани да упатува политички критики Шилегов. И ова доаѓа од партијата која неколку часа по трагедијата лани на 16 март одржа таков лош политички прес, ако го помните тој прес на Ана Чупеска. Односно, доаѓа од партијата која за жал многу пати покажала некрофилски особини и злоупотребувала брутално трагедии за политички пресметки или за да земе поени. Се сеќавате на Малечката Тамара, Младенов, Диво населе, Мартин Нешковски, Смилковско езеро. Помните ли што зборуваа за овие случаи пред да дојдат на власт, кога ги објавуваа бомбите? Па дури и погреби од некои од овие настани во политички спотови имаа во кампањи. Ветуваа чуда врагови, откривање на вистината од бомбите. Дојдовте после на власт, се испостави дека сите ветувања биле лага. И еден родител на убиените деца кај Смилковско езеро, Заев, го нарече поголем монструм и од убиците, поради политичките манипулации со овие трагедии. Ветувањата за расчистување на петкратното убиство на нашите деца беа само дел од политичкиот пазар на Заев и Дуи. Пред 2 години ни ветуваше дека ќе направи се да излезе на површина, а сега нему молчи. Потресно сведоштво на Горан Накеске, таткото на убиениот Александар во случајот со Смилковското езеро. Видно потресен не сакаше да разговара пред камерата на Алфа, но затоа во телефонската изјава, каде се чувствуваше неговата вознемиреност, раскажа за ветувањата кои му ги давал актуелниот премиер Зоран Заев пред да дојде на власт. Добивме ветување дека ќе не ги даде тие 5 државна тајна, он викаше 6 спрема судијата, 5 он викаше 6. Не го испочитува тоа, мислиме дека Заев е поголем монструм и убиците. Политички пазар е меѓу Заев и Дуи за да седи у фотелјата негова. Се сеќавате, не? Ако не, тука сум да ве подсетам како СДС делува од опозиција. Ја помните сигурно сообраќајната несреќа лани на Партизанска, тоа сообраќајно убиство на младата Фросина. Па на групите кои сакаат да искористат моменти да дигаат протести меѓу младите во тој период. И така натака, и така натака. Овој модус операнди не е нов и ќе се повторува, бидејќи така е во читанките кои отворените обштественици ги делат меѓу шарените boots on the ground, или што би рекол Заев, шутите и рогатите искористени шарени презервативи. И сега се згрозени чиниш во СДС, што Петре Шилегов, кога го исклучуваат од партија на ден на трагедијата, на годишнината поточно од Кочанската трагедија, во емисија во живо дознал дека е избркано неговата партија и кажал дека некој, да не кажам кој, се лупал во носот со бело како да му е носот каско осигуран. Не, тоа не можело. Добро бе, не можело. Како што ќе кажете вие демократишта? Терајте си, супер пат имате ако мене ме прашувате. Очигледно е дека тоа не оди. Значи, не тоа оди што во го полза на забележувате СДСМ, вие, е тоа што го говори јавно. Значи, туку тоа е одработување за ВМРО. Мислите дека така одработува се тоа што јавно критикува? Посредно или непосредно тоа е одработување за ДПМН. Апсолутно. А ова дека велите дека е уценет, тоа... Јас немам информации дали е уценет. Немаш информации дали е уценет? Ова како малку спротивно на ставовите на лидерот да е. Или што би рекле тие самите од СДС, пак малку како да одработи за ВМРО заменик председателката. Инаку, и таа понуди оставка после дебаклот на локалните избори, но не и беше прифатена, бидејќи таа е заменик председател. Значи е незаменлива. Ама ова дека нема инфо дали Шилегов бил уценет, сепак мора да го коригира за да остане таква незаменлива. Па, повелете, господјо. Ова дека велите дека е уценет, тоа... Јас немам информации дали е уценет и веројатно не сака ни тој лично да ги слушне аргументите кои што ги имаме како докази за сето тоа, така што имаме интересна ситуација. Нема инфо дека е уценет, ама мисли дека и тој нема да сака да ги слушне доказите кои ги имале дека соработувал со ВМРО. А таа ги нема како информација, но знае дека тој нема да сака да ги чуе. Не сватив искрено, ама па што има јас да сваќам? Јас сега ќе си го напаѓам Шилегов, се со цел централата на Бихачка да излезе и да каже Бетмен кој го нападна ВМРО-вскиот платеник Шилегов е СДСМовска инсталација. Тоа би било достигнување во животот. Стискајте палци. Зошто мислите дека ова е добро решение да се исклучуваат членовите? Не е овој прв, Јован Деспотовски претходно го исклучивте, сега се споменува дека ќе се појават други, дека платформа сите ќе ги исклучувате? Одлучивме дека нема да толерираме работење
спротивно, односно не во полза, на штета на Социјалдемократскиот сојуз. Сите ќе исклучувате што ќе се не појавуваат? велам јас дека ние сите ќе ги исклучуваме, но таму каде што е евидентно, каде што има и, како да кажам, и наводи и индици дека се одработува со тоа што се цепи и се дели партијата, а тоа му оди само во полза на ВМРО ДПМН, ќе разговараме од случај до случај. Видете како. Видете како. Вака. Ќе анализираме од случај до случај. Па ќе мора можеби да направиме една мала магија и ќе се самоисклучиме, би рекла Фани, јас и председателот Филипче од партијата, бидејќи нашиот резултат на локалните избори е од полза на ВМРО, или што би рекла Карамфилова Пановска, ДПМН. Односно, во полза на ВМРО одработиле оние кои не сработиле доволно за успех на изборите, бидејќи пред локалните ова беа нивните стандарди за успех. Што ќе биде успех за вас на локалните избори? Секој резултат кој што ќе биде подобар во апсолутни цифри од предходните е апсолутно успех за социјалдемократски. Предходните парламентарни избори во апсолутен износ. На листите на советници ви ги броеле? Само таму може да ги броиме во апсолутен број гласовите, да. Ке речеш скромни, бидејќи на парламентарните имаа најлош резултат. 152 и нешто илјади гласови. Ама на локалните апсолутно се надмашија и постигнаа цели 126.000 и кусур гласови. Поточно 126.529. 111.000 помалку од минатите локални избори, после кои да подсетам, Заев даде оставка и како премиер и ко шеф на СДС. Ама после овие локални Венко не замина, бидејќи ова било успех за нив. Значи освоија 25.000 гласови помалку од долниот минимум кој сами си го поставија. И таа и Вилипче, односно што би рекле кај ни во штаб, одработија за ВМРО со овој тиња резултат, со овој потоп. Ама тоа е така само ако размислувате како закоравен одработувач за ВМРО, дека тие имале лош резултат. Ви се молам, не е така. Еве ја заменичката на Филипче од самата изборна ноќ, од вечерта на изборите во истото тоа студио. Колку на тоа може да се препише резултатот кој го има СДСМ вечера, бидејќи од она што го гледаме, што го брифираат и од ВМРО ДПМН, но и официјалните податоци веќе што се појавуваат на ДИК, разликите се прилично големи. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е исклучително задоволен од тоа како изгледаат првичните резултати во општините. Зашто? Затоа што бројот што покажуваат овие избори. Тоа ќе го видиме кога ќе завршат пребројувањата на сите гласови, но едно е сигурно. Трендот покажува дека ВМРО ДПМН со сигурност паѓа, а СДСМ со сигурност расте. Со сигурност, браво! ВМРО пропадна, вие пораснавте. Голем успех, јас ви честитам. А кој не ви го толерира овој успех, пркајте го бе од партија и после наречете ги избрканите ВМРО-вски инсталации, бидејќи не го гледаат вашиот успех. Не може да го поднесат. Досадно. Овие избори покажаа дека Социјалдемократскиот сојуз на Македонија со новото раководство во овој релативно краток период ја консолидираше партијата. Тоа го аргументираме со тоа што во сите општински организации без исклучок имаме поголем број на гласови за Социјалдемократскиот сојуз, нашите кандидати за градоначалници, нашите советнички листи споредено со бројот на гласови во 2024 година. Не баш, нели? И резултатот од локалните 56 наспрема 6 во корист на вашиот политички противник. 20% Значи вашата пораст. првична цел, дека ќе имате еден глас повеќе од претходните избори, е остварена? Јас се надевам дека тоа ќе биде така, имајќи го предвид трендот. Надежта не помогна многу, а ни трендовите, да бидеме реални. 56 наспрема 6. 25.000 помалку гласови од долниот минимум на очекувањата. Епилог? Прогласуваш одличен резултат и оние кои сакаат да си заминеш ги нарекуваш ВМРО-вски инсталации. Класика, човече. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во тоа е познат. Таму кај нас апсолутно е борба на идеи и борба на ставови. Гледаме, баш демократска борба. Така што беше деновиве на пресконференциите со предизвика внимание тоа со рейтингот, со анкетите. Кои се тие анкети на кои паѓа рейтингот на ВМРО ДПМН? Драстичен пад велите дека има, а расте рейтингот на СДСМ, бидејќи не сме видели такви анкети ние. Тоа се интерни анкети кои што ги правиме ние партиите, имаме ние и наши, имаат и во ВМРО, ДПМН, апсолутно тоа е факт. Легендата вели дека ако кажеш апсолутно тоа е факт, тоа веднаш станува апсолутен факт.
И повторно зборуваме за мистичните анкети. Си имале тие бе анкети на кои имаат раст, ВМРО има пад, ама не ги објавуваат, ги кријат. Го штитат ВМРО од срамните бројки. Инаку, познати се по реагирањето на анкетите пријателчињава од Бихачка. Мислам на анкетите кои не им одговараат. Еве едно мало подсетување. Во 2021 пред локалните, СДС тврдеше дека е убедлив победник на изборите. Ништо не ги спасува ВМРО и Мицкоски од пораз. Се случи потоп на СДС и Заев си даде оставка. Во 2024 година, пред парламентарните избори, Ковачевски кој тропаше по маса и урлаше победа, победа, тврдеше дека ВМРО фалсификувало анкети на кои наводно води. Епилог, најлош резултат во историјата на СДС кога се во прашање парламентарни избори. Ковачевски си поднесе оставка. И конечно, 2025 година локални избори. Филипче вели дека анкетите на Market Vision не биле точни, биле платени од владата, разликата ни одблиску не била точна. Епилог, најлош резултат од постоењето на СДС на било кои избори. Филипче не си даде оставка, Ана Чупеска и Фани Сорос рекоа дека постигнале одличен успех. Така и сега. Пак имаат тие некои анкети на кои се одлични, на кои водат или имаат голем раст, иако предходникот на Венко, Димитар Ковачевски Таче, соопшти еднаш во емисија дека некои изјави кои ги давал имале за цел да ги мотивираат гласачите на СДСМ. Како, например, изјавата дека 12 години ќе биде премиер. Па да почнеме од таа изјава каде рековте, односно вашите прогнози беа дека се спремате да бидете премиер 11 години. Откако ќе завршам со политиката еден ден, веројатно ќе имам некаков нов предизвик. После 12 години или колку ќе биде, бидејќи јас се уште се чувствувам за млад и Мислите способен. 12 години премиер да бидете? Апсолутно. Значи сега овие 2,5 да ги стерате, па да победите на нови избори? Така, и науштени. И науштени после. Така е. Па добро, ака доста амбициозно. Па и треба да биде човек амбициозен кога полно работи. Знаете, изјави се даваат во различен контекст и од различна причина. Таа имаше, ајде да кажеме, и одредена мотивацијска димензија, бидејќи јас дојдов тогаш за председател на владата и на партијата, после еден изборен пораз на локалните избори. И во тој момент се процени дека треба на членството одреден тип на мотивација, дека може да се направи пресврт, кој што не се случи на крајот на денот. Не се случи ни на почетокот, ни на крајот на денот, така е. Ама пробал тој да ги мотивира со својата неоправдана самодоверба. Самодоверба без многу покритие. Како и сега, како до сега. Да продолжиме со јаката анализа на заменичката на Венко, да видиме каква мотивацијска димензија има таа во овој интервју. Односно, дали пак си ги лажат малку членовите со проценка дека така ќе ги мотивираат. Факт е дека ВМРО ДПМН сериозно паѓа, дека знам е избришан од политичката сцена, СДСМ се крева и тука треба да се прави нешто, не работат на тоа што треба да работат, зашто се платени, работат на разнебитување на опозицијата. Мислите дека овој јас што постоеше меѓу СДСМ и ВМРО може да се намали до тој степен да бидете конкурентни на следните избори? Јас мислам дека ние дефинитивно ќе бидеме конкурентни на следните избори. Според симптомите и бројките до сега, ќе бидете конкурентни на следните избори на некој куќен совет, иако не би се кладел и на тоа. Ама добро, нивно право е и да подлажнуваат малку, може да кажеме дека е легитимна тактика, бидејќи политика е во прашање. Решиле веројатно дека ќе мотивираат своји членови, како што видовме со прекумерен оптимизам или пак директно и со лаги. Па ако, нека мотивираат. Дека апсолутно Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ќе биде конкурентна опција на следните избори. Видете, ние се подготвуваме и работиме како да избори може да има во следниот квартал. Не можам да кажам дали ќе има или ќе нема. Факт е дека Филипче тврдеше дека избори ќе има овој јуни, за да се покриеле мигрантите од Британија. Ги памтите ли мигрантите за кои свикувавте мајстори вонредни пресконференции дека Македонија е нападната, предадена е Македонија, а вие ќе одбраните со онлайн анкета која исто така ви пропадна. Па нит мигранти видовме, нит избори, исто така и тоа е факт, ако веќе играме со факти. Наместо да се заангажираат да ги осмислат економските политики кои што ќе го олеснат животот на граѓаните, премиерот се постојано ги навредува граѓаните и тоа од собраниска говорница, од изјави пред новинари дека се
талок на општеството, дека се мекотели. Поради ваквите обиди за финтаџиство, успех им е 56-6 на локални избори. Владата не сакала да јадат граѓаните, туку сакала да ги навредува дека биле мекотели. Тоа е тезата на заменичката Фани Сорос. Иако мекотели беа наречени оние во СДС, кои дуваат бугарска свирка постојано и упорно, и обидот да се покриеш со народот, кога ти си окарактеризиран како мекотел, дека божем за цел народ тоа се однесувало е, што знам луѓе, како да се расправаш со деца мали кои дошле само и само да се караат по секоја цена. И сега финти ке си правиме. Ти рече мекотели, зарем граѓаните ги нарекуваш мекотели, СДС ги сака граѓаните го сакаат СДС. Видовме колку, во рете. Ниту СДС ги праша граѓаните пред да менува личен опис на Македонија, ниту пак граѓаните покажаа нешто многу љубов на последните пребројувања на гласови. Океј, банално станува веќе. Ајде уште евроинтеграции да поминеме и да завршуваме со госпоѓа Фани. Знаете дека не ги почнуваме преговорите само поради уставните измени. Значи ние другите услови ги исполнуваме. Видете, јас знам дека Мицковски рече дека ќе обезбеди подобра преговарачка рамка. Тој им го вети на граѓаните и доби на тоа ветување пола милион гласови, за да сега не носи во ќорсокак. Да, нивната позиција е да се надворешен план и на домашен. Да. Молам? Нивната позиција е дека треба претходно да се обезбедат некакви гаранции дека нема да има нови блокади. Еве нека ги обезбеди, зошто не ги обезбеди? Како да ви кажам? Тоа е самите дека треба нов консензус да се обезбеди. Ама ако не е едноставно, тогаш не може вие да ги лажете граѓаните. Проблем, господја Фани, проблем. Граѓаните беа лажени од вашиот муртинизер, кој тврдеше дека со договорот за заедничка историја ги затворил сите отворени прашања со соседите, па после испадна како што предупредувавме ние, другите, дека ќе добиваме блокади и вето ако не им одиме по гајдата за историските идентитетски теми. Тоа беше лажењето на граѓаните. А муабетот, ако Мицковски ветил дека ќе бара гаранции и нека ги обезбеди, е премногу несериозен за ова ниво на разговор. Особено од луѓе кои бараат да смениме име за да влеземе во НАТО и во ЕУ и на секој 3 месеци почнуваа преговори со ЕУ. Но од друга страна, ова се и луѓе кои прво се фалат дека не можеш да ја залепиш вазната која тие ја скршиле. Второ, како да не постои концептот воопшто да се бориш, да се трудиш за интересите, а не да ги распродаваш како до сега. И трето, луѓе кои се тотално изгубени во просторот и времето, така што се што ќе чујам ми е разбирливо. И затоа, повторувам, сум го рекла и друг пат. Нема подобар договор од Предспанскиот договор, кој што го гарантира македонскиот народ и македонскиот јазик. Заверен и оверен од меѓународната заедница Обединети нации и од САД. Нема подобар договор од Предспанскиот договор, нема подобар договор од Предспанскиот договор. Немало подобар договор од оној со кој ни го сменија името на нашата Македонија. Господ да чуват и да брани. Морам на Охридски патем. Македонскиот народ и јазик беа заверени и оверени од Обединетите нации и од САД, односно Америка, и пред Преспанскиот договор. Со Преспанскиот, кој за тебе е најдобриот договор за Македонија, беше сменет личниот опис на државата, нејзиниот идентитет. Бидејќи ако тебе те крстиме Бед Бани наместо Фани, ќе ти се промени идентитетот, нели? Или ако наместо Фани Сорос од денес си Фани Путин или Фани Банани, исто така ќе ти биде променет идентитетот. Бидејќи тоа се случува кога некому ќе му промениш име, особено од историски мотив, причини, односно етноцидални мотиви кај нашите соседи. Некогаш со напалм, со колење, со иселување, денес со домашни квислинзи, окей? Ете, кратко за твојот најдобар договор за македонскиот идентитет. Затоа Грција 300 рала опинци искина и нудела тешки милиони на Киро Глигоров да ни го смени името, бидејќи најдобро е тоа за нас, нели? И Глигоров одбил, бидејќи бил будала. Не, ама вие дојдовте среќа паметни. Што би рекол Горан Стефановски, да знаел Глигоров какви ќе испаднете во ВЦ шолја биве отарасил. Да не кажам поописни зборови како, например, во шарен кондом биве конзервирал. Да не се увредите. Сепак сме луѓе и треба да дебатираме разумно, нели? Преспанскиот им бил најдобар договор. Море мрш! И нема да добие Македонија. И Мицковски, ако се така си замислува, подобра преговарачка рамка од оваа. Прашањето е дали оваа преговарачка рамка ќе се свести владата дека треба час поскоро да испорача тоа што се бара, за да се одглавиме, или
ќе служи како уште еден документ во фиоките во Брисел и кај нас, на кој што ќе се повикуваме по 10 години и ќе кажуваме дека тоа беше подобро решение, а ова сега што ќе го имаме е полошо. Значи, пази ја ти таа дрскост. Ја заглавија земјата со преговарачка рамка во полза на Бугарија. Тоа е неспорен факт. И сега ти велат, нека не си замислува Мицкоски подобра рамка. Полоша може само да стане. Ја зема чашата, ја крши пред тебе и ти вика, ајде бе, состави ја да те видам. Ти забранува дури и да пробаш. Се смета за врховно битие кое единствено може да одлучи кога и како ќе продаде нешто од куќата или цела куќа. Кога ќе скрши чаша, а ти не си на ниво ни да ги собереш остатоците од скршениот кристал. Тие знаат, ти не. Ти си обичен народ и си во право и кога грешиш. Малите богови од Бихачка единствено знаат што и како треба да се прави во и со Македонија. И во моментов инсистираат да ги прифатиме бугарските барања, диктат, со кои се задоволни, речи си сите радикали во Софија. Инсистираат луѓе, разбирате ли? Ваков мајндсет веројатно имале и оние кои ги чекале и во 41 комшиеве со погача и винце, а се нарекуваат наследници на партизаните. Па тачно би се расформирале сите одреди од Народно-ослободителната војна да знаат какви борци денес се китат со нивната храброст. Што? Бугарската армија ќе влегува во Македонија, па зошто да се бориме? Нема да имаме подобра понуда за мирен живот и спокојство. Зарем сакате крв, војна и да гинат нашите деца? Ајде да ги прифатиме условите од рамката која ни ја поставија, дека сме еден народ, што би рекол денешен Зоке. Ете така некако би изгледал политичкиот став на СДС во 41 година, судејки по ова што го слушаме од нив со години наназад. ВМРО не може да живее, се извинувам, во паралелен свет. Имате 70% од граѓаните вам ви велат дека бараат членство во Европската унија. Да, исто толку велат дека не сакаат бугарите да се внесат во уставот. Тоа е резултат на, како да кажам, на хистеријата или на шизофрената политика што ВМРО ДПМН ја креираше и пред 2 години, и пред 3 години ја креира и денес. Вау, мислам, вау. Вели, не може да живеете во паралелен свет, а селективно чита анкета, односно живее во паралелен свет. Кога го се соочува со сите бројки на анкетата, односно дека да, 70% народ сака во ЕУ, ама 80-90% македонци не сакаат промена на устав со вакви услови. Тогаш ти вели, тоа било резултат на хистеријата и шизофрено политизирање. Односно, од прилика, како да си го нарекува, 80-90% од својот народ хистеричен и под шизофрено влијание. Глуп народ сме ние, нели? Тоа сме. Само тие се паметни и само тие знаат како треба. Мислам, докажале низ годиниве наназад дека се ептен прогресивни, па до височините на Дубај стигнаа. Проблемот но со покондирениот селјак е што и кога ќе дојде до висините на Дубај, пак си го бара Харис да му пее на увце. Односно, ти може да побегнеш од селото, ама селото од тебе нема никогаш да побегне. Така и со евроинтеграциите низ призмата на овие фаци. Ти може да се накитиш со европски знамиња и автореклама за собствените гениалности на полето на надворешната политика. Ама кога си опинок, бато, и тука нема помош. Нема како поинаку да се нарече некој кој достоинствениот народ го нарекува заблуден од хистерично и шизофрено политичко влијание. При што хистеријата и шизофренијата било да се бранат македонските права и интереси, а не да се распродаваат ко на бувљак во Горњи Милановац. Тоест, има и други имиња поразлични од опинок, но ајде, да бидеме сепак минимално културни. Да дадам ишарет еден, Мекотел е исклучително културен збор во споредба со сите кои во моментов ми текнуваат, не само мене, туку и на сите пред телевизорите дома, кои ги гледаат овие експликации, драга госпожа Фани Сорос за менишке венкова. Да, но ако кампањата ви биде главно бугарите во уставот да се внесат веднаш, нема колку тоа ќе ни помогне. Социјалдемократскиот сојуз е горд на собствените постигнувања, благодарение на кои што Македонија е членка на НАТО и не се грижиме дали некоја ракета ќе залета од ова што се случува на Блискиот Исток. И особено горд на тоа што ја отвори првата фаза од пристапните преговори. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија нема за што да се, како да речам, да се само сожалува, напротив, може да биде и единствен или да се срами, затоа што може да биде единствено горд. Единствените државнички одлуки за оваа наша Македонија овде на Балканот, мултикултурна, безизлезна море, да обезбеди стабилност и држава,
и благодарение на политиките на Социјалдемократскиот сојуз. Оф, мори мајко мила. Овие силни зборови да ги преточиме во дела. Промена на име против волја на народ. Прифаќање на заедничка историја со Бугарија, односно давање на тацна на нашиот идентитет, како алатка за ставање вето, тоа биле одлуки со кои се гордеат. Па ништо не научиле, ни од собствената неодамнешна историја. Или пак можеби се надеваат на вистина дека Америка ќе дојде и ќе не бомбардира, бидејќи тие велат дека сме биле како Иран и Венецуела и така ќе дојдат на власт. Во секој случај, редок светски пример на партија која се гордее што со политичка сила и надворешна присила извршила блудни чинови над собствената земја и своите граѓани, кои се во полза и по нарачка на соседни држави. Дали тоа го чинело политички капитал? Да, го чинело. Дали свесно работел за интересот на државата, не гледајќи го својот личен теснопартиски интерес? Да, и тоа е точно. За жал, со ВМРО ДПМН ниту денес, ниту било когаш порано, тоа било случај. ВМРО ДПМН работеле само единствено за својот рейтинг и за својот личен интерес. И тоа ни се повторува и сега. Го слушате ли вие ова, луѓе? Тие биле жртви на собственото визионерство, направиле саможртва, свесни дека ќе одат против волјата на собствениот народ, но тоа било за доброто на Македонија и македонците. Да прашам јас вака како глуп небањат, што е за доброто на народот капитулацијата пред Грција? Знае ли некој да каже? Или што е за доброто на народот капитулацијата пред Бугарија? Понижувањето на народот е за доброто на народот? И не ги гледам дека корења јадат нешто овие жртвиве од Бихачка баш живеејќи нели во таа своја саможртва. Поконкретно имаме примери на луѓе кои илјадници евра месечно земале од разни фондации за да тераат странски агенди, туги агенди и интереси тука во Македонија. Па сама Америка призна каква цел имала USAID. Или пак укажуваат баш од Америка како делува Сорос и сега не убедуваат дека нивното такво делување, товење со илјадници евра за да ни продаваат еврозападен демагогизам било за нашето општо добро. Ма дајте луѓе, зарем уште ли мислите дека некој ги купува овие глупости? Вториот протокол деновиве Филипче го актуализираше прашањето дека треба да се отворат и архивите на УДБА како дел од врските што треба да ги направиме освен уставните измени. Тоа е предвидено со тој втор протокол. И се тука најта една дилема ми се појавува дали на ваков начин СДСМ не се дистанцира од наследството на комунистичката партија, бидејќи ако се покаже дека тој систем во кој комунистичката партија, нели СДСМ е наследник на таа комунистичка партија, се правеле некакви злосторства врз тие што се изјаснувале за бугари, што се чувствувале како бугари заради тоа страдале, одговорноста ќе биде на тој систем и на таа партија. Да го коригирам, Гоце. Во стариот систем борци за обединета Македонија биле често означувани со етикети на дежурниот непријател после информбирото Бугарија. Односно имало случаи каде што големи македонци од УДБА биле означувани како бугараши или антидржавен елемент. Не само како бугараши, туку и како соработници со Грција, Албанија, но Бугарија го бара ова, за да се обиде да произведе уште еден лажен аргумент, мафтајки со некакви досиеа без контекст. А контекстот ви го дадов малку погоре. И сега слушајте одговор на господјата заменичка на Филипче. Не може за тоа Мицковски да биде виновен. Значи, не може ниту Мицковски, ниту Филипче, ниту СДСМ, ниту ВМРО ДПМН. Живееме во 21 век, 2026 година. Историјата и минатото треба да ги оставиме на историчарите. Ние треба да сме подготвени и самоуверени како нација да не се либиме од или да немаме самодоверба, да се соочиме со нашето минато, какво и да било, или со минатото, или со јас не имплицирам дека има било што визави комунистичката партија, не знам што има во архивите. Поентата моја е дека навистина не би сакала и не сакам да се бавиме со нешто што е работа на историчарите и со кој што треба да се соочиме. Да ја оставевте историјата на историчарите ќе беше добро. Вие ја земавте од историчарите и им ја дадовте на политичарите. Затоа стана дел историјата од политички договор. И со политичка одлука се формираа комисиите за подобрување на историјата, за избугарување на нашата заедничка историја, нели? Така викаше Заев. А ако сметате пак дека е добро да се продаде се, за да се земе некоја пара плюс, може и вака експлицитно да го кажете. Или како на времето пред 160 години, што викале некои слични ајвани, ще ми дадеш пари, ще се чинам бугарин. Ние треба да гледаме напред, затоа што
како да ви кажам, децата, моите деца и нивните другари и сите овие што се замина претходно немаат резервна татковина, како што ние немаме резервна татковина, а овдека животот станува неподнослив. Да, неподносливо е веројатно кога ќе немаш фотелја во влада или грантирање на невладината. Поподносливо беше кога се тренираа магариња за да станат волови, евроволови, пардон, и кога на секои 3 месеци почнувавме преговори со Европската Унија после променетото име на неуспешен референдум со политичко-судско насилство во парламентот. И на Борисов, председателот Пендаровски, која му викаше здраво љубави. Тоа беше баш поднослив период. Неподносливо е денес за вас. Зошто? Бидејќи нема на продажба ништо како до сега. Страшно, господјо, страшно. Вие верувате дека ако се земји направат уставните измени, нема веќе да има други блокади и условувања од Бугарија? Еве сега гледаме амандманите што ги поднесуваат над 100 на извештајот на ВАјЦ. Тие оспоруваат, дури го оспоруваат и заклучокот на Советот дека треба по автоматизам да ги почнеме преговорите ако се донесат уставните измени. Вие мислите дека тука ќе запрат, дека нашата агонија и Голгота тука ќе запрат? Јас што туку ви кажав, дека ние пропуштивме златни сега веќе 4 години, затоа што ВМРО ДПМН да блокираше и ако тогаш. пак не блокира за 6 месеци. Што сме ако ВМРО ДПМН не блокираше од 22 до денеска, ние сега ќе бевме во фаза да го подпишуваме пристапниот договор со Европската Унија. ВМРО го блокира евроинтеграцијскиот пат на оваа држава од 2022 година. Ве молам, не плукајте кон вашите телевизори во моментов. Нема веќе да ја пуштам, окей, толку со неа. Ете, со такви луѓе имавме работа. Тврдеа дека ја научиле лекцијата после поразите, ама народски кажано, голи тестиси ја научиле. Ги амнестираат неофашистичките етноцидални политики кај кругови од соседите, насочени кон, односно против македонците и ти велат, ти си крив. Ти си им ја блокирал срекната, богата иднина. А зошто си крив? Што си жив од прилика? И што сакаш минимум достоинство. Не да им го даваш гъзот под кирија за шаку долара на соседите, туку да се бориш за своите права како човек, правото да бидеш македонец со собствен идентитет и историја и да ги искористам зборовите на нивниот гуру кој додека дишеше немаше да дозволи промена на уставното име на Македонија. Додека дишам, додека го дишам овој македонски воздух. Јас, со сета своја сила, знаење и умешност, ќе се борам против можноста вакви луѓе да одлучуваат утре за она што најголем дел од нас го држат како свето. Достоинството и правото да бидеме македонци од Македонија. Ќе ви продаваат и војни на вакви пувки, бидејќи толку им сече. Нема да им ги купуваме, бидејќи не сме глупи како што изгледа мислат дека сме. И доволно е толку да не одиме во 18+. Наред е разговорот во студио. Како што најави вечерва во еден дебатен формат со двајца гости, Љупчо Зиков и Наум Стоилковски. Ке биде интересно. Знаете дека ќе биде. Останете со нас. Започнуваме веднаш. Вечерното шоу петочно издание продолжува со разговорот во студио. Вечерва после не знам, бајаги време, имам двајца гости во емисија со кои што очекувам заеднички да размениме ставови за актуелните прашања. Да почнам по возраст или како? По возраст. Љупчо Зиков, собственик на Капитал, економист. Добро вечер. Добро вечер, Богдан. Наум Стоилковски, новинар, во моментов ангажиран во кабинетот на председателот на владата на Република Македонија, така? Добро вечер. Добре дојде. Се надевам ви е пријатна атмосферата на овој празничен ден, да на почетокот да им честитам празник на сите припадници на муслиманската вероисповед кои што го слават овој ден. За жал немам баклава, господа, ама еве ќе пробаме со муабетот да ни е што позаблажен, колку што е можно согласно темите. Сакам да почнеме со нешто што утринава го прочитав. Медиумите даваат минимално различни агли, но една работа е неспорна. Тоа е извештајот на американските разузнавачки агенции, годишен извештај, и тие таму предупредуваат дека Западниот Балкан останува област на зголемени политички тензии и надворешни влијанија, како што бил веројатно изминативе 5000 години, со особено истакната улога на Русија во дестабилизација на регионот.
Но веста за Македонија е дека Македонија ја нема во извештајот, односно кога пишуваат за тоа руско влијание, ја споменуваат Србија и случувањата во Република Српска, односно Босна и Херцеговина. Пред 10 дена, 2 недели, Андреј Жерновски, кој што во моментов е, ми се чини, главниот експонент на СДСМ, кога е во прашање на дворешната политика, тврдеше дека оние забелешки на еврокомисарката за проширување Марта Кос, дека тројански коњи нема да се дозволат во Европската унија, се однесувал точно на Македонија и дека се мислело на Македонија кога зборуваа дека нема да се дозволи влез во ЕУ на земји кои што се под силно влијание на Русија и би биле тројански коњи во ЕУ. Меѓу другото, јас контактирав и со портпаролот, пиарот на госпоѓа Марта Кос и во еден неформален разговор, односно преписка на мејл, која што не би сакал да ја цитирам, но нели и тој ми ја откри Америка дека не се мисли на Македонија, туку дека е таа една општа формулација. Да почнеме, рековме, по искуство. Зиков, дали кај нас неумесно се користи руското влијание како аргумент, ама долги години. Истражувајќи новаа тема, само еве, уште една работа ќе кажам, пред 10-11 години Радио Слободна Европа има репортажа за големо руско влијание во Македонија и тука го спомнуваат еден Самсоненко кој што вложувал во Вардар. Имаат една неточна информација дека на митинзи на ВМРО имало руски знамења и српските знамења ги покажуваат такви, но како некоја бабарога постојано се користи во дневната политичка комуникација. Ако кај албанскиот политички блок може би тој сентимент е поизразен, дали е добра стратегијата на СДСМ во моментов да во македонскиот политички блок, односно меѓу македонскиот електорат, прави такви предупредувања, аларми, дали би имале тие некаква корист од тоа? Види, Богдан, самиот во еден момент рече дека ова е тема 5000 години на овие простори на Балканот, така да веројатно ќе биде и на напред тема. Се додека ова подрачје, сега веќе Западен Балкан, не влезе во Европската унија, додека не се интегрира. Овој простор е недефиниран и е простор кој е оставен за манипулации реално, дали од големите сили, дали од регионални сили и така натаму. Дали Македонија е поврзана со рускиот свет и дали Русија има влијание врз случувањата во Македонија? Најдиректно 90% не. Значи, и тоа сите го знаат, тоа го знае и власта, и опозицијата, и интелектуалци, и независни, и зависни, и сите го знаат тоа. На крајот на денот ние затоа и влеговме во НАТО, да имаше некои силни врски, сили и така натаму, прво ќе не чистеа по тој основ. Добра поента. Ќе не чистеа по тој основ и немаше да биде тема името со Грција и тие работи, него ќе речеа и да го смените името не можете да влезете заради тоа што имате такви релации. Така гледам ја на тие работи. Сега. Значи, не може да се каже дека имаме ние директна релација со Путин, со лидерството таму и така натаму. Мислам, кога зборам ние, зборам за сегашната влада. И од тоа. Од друга страна, кога се зборува за Македонија, за позицијата на Македонија во регионот, визави светот, визави случувањата, анализата ја гледам и опозицијата која го кажува тоа, повеќе веројатно мисли за српското влијание во Македонија. Значи, а сега индиректно на тоа, нели, српското е силно со руското, со Орбан во Унгарија и сега тука се прави некој композит каде што се вели дека Македонија е под влијание. И сега за тоа ние можеме да вадиме и некои аргументи, половични аргументи. Ајде да го тестираме. Знаете што, например, јас прво не настапувам од позиција на опозицијата. Се разбира. Ти си во капацитет на човек аналитичар, искусен новинар и така. Да, јас точно е мојот став, јавноста го знае, моите ставови ги знае и ги познава, меѓутоа не настапувам партиски. И во тоа што ставовите на СДСМ често пати се поклопуваат со моите ставови е друго прашање. Работата е... Има ли српски свет, како што го поставувате?
како викаше Иво Андрич, знакови поред пута се појавуваат понекогаш. Тие се појавувале и на назад, и во владите на СДСМ и со владите на ВМРО претходно у време на Никола Груевски. Никола Груевски беше советник за ДДВ на Зоран Џинџич. Зошто е тоа лошо? Дали е лошо? Не е лошо, не е лошо, него кога во еден момент политичките конјунктури, динамики дојдат во некоја ситуација, еве како која имаме невралгични периоди, како овој период сега, тогаш излегуваат на површина сите односи, нели? Упростено кажано, на пример, имате трговија со 5 тона кокаин преку граница и таа еклатантно се виде кај отиде. Значи, се виде нивниот министер за внатрешни вечерта стигна у селото. Кај нас 5 тона кокаин за волја на марихуана. Марихуана, извинете. Ради разликата во цена. Да, марихуана. Работата е дека кога ќе поминат од другата страна во Македонија се отворија процеси, ама и не се отворија процеси за таа работа. Значи, остана така. Тоа е еден сегмент, например. Како викаат познавачите на бизнисот со марихуана и ова, вика, ако е толкава количина, прашањето е колку претходно количина отишла и тоа е државен криминал. Реално тоа е државен криминал. 5 тона не може да биде на еден човек или на една фирма. Што значи тоа извини државен криминал? Умешани се, ако се умешани се структури на власти, евентуално од кај нас. Мислиш што механизмите за контрола дека некој што може ги занемарува за да се случи такво нешто? Да, и сега, што е тоа со политиката поврзано? Значи, обично ако имате такви бизниси, такви релации, такви односи, тие влијаат и на, веројатно, би можеле да влијаат и на политички ставови. Вие, пазите, подпредседател на влада за етнички, за како беше тоа, за односи со заедниците, долги години беше албанец во Македонија. И сега ти одеднаш доаѓа оваа влада и станува србин. Значи, тоа може да биде меко место каде што може да има влијание. Со оглед на релациите на господинот, што кој го гледаме ние во поширокиот регион, со кој стои, со кој се поздравува, каде е, кај е конектиран. Ако го гледаме низ строго етничка призма, да. Ама нели и не мора така да. Меѓутоа, јас се прашувам, кога веќе сме на оваа тема сега кај него, значи јас се прашувам кога, на пример, подпредседател за односи на заедници би бил македонец. Еве зошто па да не биде македонец? Зошто мора по клjuč да биде друг? Или зошто да биде влав? Таква држава сме ме разбирате? Таква држава сме направиле. Значи тие се аномалии што во тркот треба да ги Бадентер по балансер и така натаму. Во тркот на развојот треба да го очистиме тоа. Јас сум фрапиран од податокот дека кога влегол Стојковиќ во кабинетот, во целиот негов ресор таму имало 99% албанци вработени. Значи тоа е фрапантен податок. Меѓутоа не ќе да верувам дека сега се 50% срби внатре во тоа. И тоа не ќе да верувам. Ме разбираш? Ќе опрашаме човекот од владата. Ете тоа. И сега нема натака што да должам, еве ќе разговараме во текот на емисијата. Во секој случај постојат тие атрибути на моменти и сите ќе се согласиме дека постојат точки каде што можете да анализирате за некакво влијание српско во Македонија. Такви ги имаме во денот по неколку можеби случаи. Веројатно прашање. Добро, тоа е ти за Алфа телевизија или за било која македонска телевизија може да кажеш дека може да извадиш теза дека е под српско влијание или па нешто обратно јас можам обратно да ја завртам приказната како телевизијата гледа на тоа, на пазарот на медиуми, нели купуваш програма која што ти е достапна, која што народот поради блиското минато и живењето во заедничка држава во тој културолошки свет, југословенски, не српски, кај нас проаѓаат денеска и нивните фолк звезди, певици, цеци, меци и така натака. Тие никад не е касно, звезде, гранда, манда и така. Бугарските не проаѓаат. Тоа не е омраза кон Бугарија или огромна љубов кон ова, него е некој лер од системот кој што сме го наследиле. Дека нешто јас би сакал да се менува, дека тоа може да го државата толку резко строго да го уреди баш и неверојатно, нели во капитализам функционираме и живееме, но нешто може да се направи. Но тоа се други 20. Сакам чисто како пример да кажам. Има ли српско влијание во мојава емисија сега, бидејќи нели има проводаџи на Алфа? Не, дефинитивно не. Ако ми дозволи наум уште една само околу која ги спомна бугарските телевизии. Види,
за да нешто пројде, мора да му направиш амбиент и да му направиш простор, да влезе прво, за да пројде. Значи, кај нас ги немаме ни грчките телевизии. Ги нема. Така. Добре, а јазична бариера имаме со Не е Грција. јазична, многу егејци знаат грчки. Многу власи знаат грчки. Така да може да пројде тоа. Зошто јазична бариера со бугарските телевизии, сега ќе се согласиме, немаме ние со бугарите јазична бариера. Немаме. Имаме два различни јазика, ама Се нема разбира. бариера. Да, Ме се разбира. разбираме, да. Како србите и хрватите. 50% секој може да разбере. Српски и хрватски се различни јазици, така? Да. Меѓутоа не се баш. И ете тоа е истото. Ние треба прво да обезбедиме. Јас ќе ви кажем, ја користам дома покрај Магента на Имаш IPTV? Телеком, имам IPTV. Ќе имам сите канали, ја редовно гледам бугарски канали. Грчка музика слушам на грчките канали, пошто не им го разбирам јазикот, ама бугарските ги гледам и тоа таму има прекрасни телевизии и шоуа, емисии. Дали ние се согласуваме со нивните ставови, Па се тоа други е друга 20, прашање. тоа се сосем И тоа различни. продукциски се многу напред отидени тие. Од времето на Руперт Мардок. Дајте да им даеме, например, јас сум да им се дае простор, а народот после ќе си види што ќе гледа во тоа. Реципроцитет. Наум, благодарам на трпението. Јас само собирав ова што се теми се отвори. И на почетокот, извини, ќе те подсетам, ама ова заслужува јавна пофалба, секоја чест на твојот нов изглед. Односно на... Благодарам. На... Мислам дека имате една емисија тука, можеби и таму ќе се пријавам. Добро, темата беше извештајот во кој што се зборува за руско влијание. Вака сега, мислам дека Изиков треба да се согласи дека има научна дефиниција како се пресметува нечие влијание странско во некоја држава или не, а тоа пред се гледа во економскиот, финансискиот сектор во државата, колкаво учество има некоја држава. Второ, во енергетскиот сектор, колкаво учество има некоја држава. Третото е медиумите и дури на крај мислам дека се дел од политички движења. Ако го анализираме сето ова, ќе видиме дека сушност странско влијание од таков габарит во Македонија нема. Ниту има некои доминантни руски Руско не, австриско има. Да. Нема, сега ако добро, анализираме збориме за капитал. руско влијание во тоа беше темата. Руското влијание така е. во Западниот Балкан и Македонија. Ниту има во енергетскиот сектор. Има Лукоил, кое што не е во таков сооднос како што беше да речеме во Па и тоа не е некое руско влијание. Да, во Србија имаше проблем, требаше да се менува директори за да може таму да функционира. Ами Србија поинаку се позиционира во однос со санкциите кон Русија. Нема во финансискиот сектор, нема во делот на енергетиката и нема во затоа што и плинот не е во природниот газ не е во такво Па не сме, не го развивме ние тоа толку. Не е се уште развиен до тој степен за да може такво влијание и да се создаде. И трето во медиумскиот сектор каде што воопшто нема. Уште повеќе што ако гледаме кој што и како емитува, дури и една би рекол дека меѓу единствените руски серии кои што се емитуваат во Македонија, има на една телевизија која што можам вака јас со слободно толкување да ја оценам дека е во моментов проопозицијски настроена, односно да не речам дека има афилијација кон СДСМ. Добро. Еден друг од вака факторите би било интересно е го спомна Андриј Женовски, кој што беше поранешен заменик министер за надворешни работи и доколку до пред 2 години неполни, значи година и пол, доколку се креирало некакво силен притисок за формирање на влијание од овој тип, тогаш би требало навистина да има некаква поголемо знаење и одговорност, затоа што со ваквите настапи и сам себе се става во една непријатна ситуација и состојба да биде вака посочен, добро, што работеше Андриј Женовски како заменик министер за надворешни работи, вклучително нели со мислам Бујар Османи дека му беше Бујар беше во Украина, министер на фронтот. Да, за да може да и кажа дека мора Русија да биде поразен. Од се спомна, нели, кога сме веќе кај сериите и она што е како контент по телевизиите што се емитува по и за марихуаната, да не телевизијата, да, како телевизијата како главен извор за информации кои што граѓаните го примаат за информации. Ја би ја пофалил Алфа телевизија и би
побарал да ја реемитува. Дајте за човеков нешто, ајде. Да ја реемитува една прекрасна серија која што се емитуваше тука, беше бугарската серија од типот на Клиника Шварцвалд од наше време, не знам дали. Не знам името како беше, но стварно беше добра серија, да. И мислам дека и некоја сезона беше промашена, до крајот не се дојде. Знам затоа што сите, ајде да не речам жени, погрешно ќе бидам сватен се, политичката коректност, како иде, имаше голем дел на публика која што седеше и ја очекуваше секоја нова. Но што беше фактички, што е она што се примав дека не е јазичната бариера. Затоа го спомнав Клиника Шварцвалд. Многу малку луѓе во Македонија разбираат германски. Но беше современа тема, беа доктори, беше уште пред ова Грейс Анатоми што разби не знам колку децении во светот. Истата ситуација е и ваму, екипа, лекари, млади, живот, урбан, нормален, нешто со што може да се идентификува секој еден релативно млад, сега и ние не сме во светот. Добро, личиме младост. Да се идентификуваш со главните ликови таму, затоа што темата е живот. Со однос помеѓу луѓе. Односно кога сме ослободени од политика, може да нормално со секој да нема натурање, една многу нормална ситуација. И таквите проекти се оние кои што јас не слушнав никаде осуда зошто била емитувана таква програма. Реално таква динамика немаме ние во општеството да осудуваме некои. И тоа е темелот. Јас тука го гледам темелот за некој вака каршилак да се развива. Еве, пуштете ја повторно серијата, измерете, ќе видите колкав одек има во јавноста. Нормално прво да изгледаме серијата во продукција на ТВ Алфа. Така е, утре на утро, 29 март премиера. Марихуаната сакаш да искоментираш? Исто, апсолутно. Со тоа што според насоките од истрагата, само не сакав Лјупчо да го прекинувам преска. Не сакав ништо да зборам во однос на истрагата, бидејќи тоа е дел на истрагата. Постои истрага? Да, си работат, веројатно си имаат сознанија, не сум ја истражен орган. Да, ќе причекаме, ќе видиме, се разбира. Не сум ни портпарол на МВР, нито на обвинителството да гледам. Она што е факт е... имаше, она што и се виде во Македонија е голема заплена на марихуана. Има некој мисиус со начинот на чување, односно претходно контролирање, бројање, бидејќи, како што помнам, според законот за следување... многу несоодветни треба секој ливче да се дејанија во однос на производството и тој марихуана бизнис толку популарен со претходната влада, за да можам јас така да влезам во слободно толкување и не верувам дека и тие такви патишта или било кое се нови сега и овие, да речеме, 5 тона марихуана се така на старт првично изнесени и е првата, ајде да речем, доза пренесена, ниту е 5 тона пренесено, не сум евака лично убеден во мој половековно постоење во Македонија, дека тоа отишло на легален премин. Да не забораваме, имаме многу зелени појаси каде што може би се одвиваат нелегални дејности. Истрагата ќе си покаже. Криминалот не познава граници. Бидејќи да, вистина е, сомнежите се дека влегува во Србија и кај српската полиција, односно царина, но тие не ја фаќаат тогаш, туку ја фаќаат кога веќе е складирана во магазинот. Значи, ја фаќаат на дојава. Да. Таму има дојава. И секоја друга, Лјупчо, секоја друга се фаќа на дојава. И како викаат, ако една кола со 15 кила е дојавена, прошле 10 шлепери, нели народски кажано. Би споменал во однос нели на Министерството за односи со заедниците. Мене се уште ми е Министерството на Артан Груби, да. Како да ви кажам? Поздрав до Артан, надевам дека не гледа Министерството на Артан Груби или дали е сега од кој етникум и да не заборавиме, тоа е македонец, министер, избран, дел од владина коалиција и Артан Груби бил и овој бил. Како раководеле со него, тоа треба да се гледа, не е етникумот. Но фрапантно е и мене ме фрапира што еве ти не си знаел дека 99% биле албанци. Немаш представа, тоа ти е македонско министерство. Или дали имало внатре луѓе кои што
не ја завршувале таа работата за која што биле вработени, или дали воделе медиуми од таму, известни портали и канцелариите биле и цела инфраструктура беше за тоа, пред некоја година, за тоа дека биле употребувани и уште мал милион злоупотреби кои што може да се случуваат во едно такво министерство кое што реално немаше, беше задзидано внатре, немавме некаков увид што се случува. Тој однос е проблематичен. За на крајот, од таму да искочат само оние слики за играњето фудбал, фактички тоа беше сликата за функционирањето на тоа. И родендените на Али Ахмети таму се славеа со тортички. Апсолутно, но играњето фудбал на министри, заменици министри унутре, и кога ќе видиш салата дека е направена као спортска сала, а децата во училиштата, особено во албанските средини, за време на Артен Груби нема сали за вежбање, мислам дека ја покажува цела... Да не се изразам. Еден мој коментар само околу... Заборив само една работа. Најчест гостин на американскиот председател од Европа, знаете ли кој е? Орбан. Значи, најчест гостин кај Доналд Трамп е Орбан. Тоа е така, тоа малце конфузија со него ќе го ставите во пакет дека имало линија Унгарија, Србија со Македонија од аспект на толкувањата од СДС за некакво руско-српско влијание, апсолутно не се проблем. Види, не се проблем толкувањата, прашањето е дали мисла дека некој им верува. Јас мислам дека малку луѓе веруваат на тие тези. Она што мене ми пречи како човек е кога се прави злоупотреба и се вика, например, тој Филипче го кажуваше и претходно го кажувал Ковачевски како премиер, дека за референдумот, сега пази каде црвот се пика, дека за референдумот имало жестока руска кампања, значи не македонска. Не јас како македонец сум бил против промена на уставно име, него русите мене не знам, валја Јанко Бачев нас не просветли како народ. Ние не знаевме пред Јанко Бачев дека името не сакаме да го менуваме. Мислам, ништо против човекот, само го користам бидејќи ето, тој има партија што е отворена афилијација, има кон таа единствена Русија или како се вика. Така и му се вика партијата. Да, единствена Македонија и Родина. Тоа е тоа. Две партии кои што не постојат на мапата на... Не, добро е да има такви милија. Ама зошто нема? Зашто ние? Зашто дојде сега, кој дојде генералниот секретар на НАТО, дојде па видовме левица како излезе тука. Тоа е добро за демократијата. Што кажа генералниот секретар? Ова е доказ за демократијата. Така е. Ова е доказ за плурализмот. Него сакам нешто, ако ми дозволиш, Богдан, околу ова Орбан Трамп. Значи, знаеш што, Наум, не е проблемот во тоа што само Орбан оди кај Трамп од Европа. Кој најмногу оди, да. Дека е многу чест гостин и многу е овака одомакен. Трамп го поддржа отворено, ендорсмент даде на Виктор Орбан за Македонија во таа работа е што ние прво, тука има еден прагматичен проблем да видиме у април изборите во Унгарија какви ќе бидат. Значи, тоа е прагматика е тоа. Значи, тоа е за 20 дена. Значи, втората работа е односот на Трамп со останатите европски лидери. Значи, таму имате на дневна основа конфронтации. Значи, значи точно е дека најчест гостин во Белата куќа е Орбан и најдобар пријател на Трамп, меѓутоа точно и тоа дека во последните година дена, откако е Трамп на власт, така, нарушени се односите со Европска Унија и со речиси сите лидери, освен Трамп. Значи, и тоа Македонија ја става во процеп, во макази, заради тоа што ние имаме стратешка определба за членство во Европска Унија. И географско. А имаме и стратешка определба за стратешко соработка со Америка. Така? И тоа не сакаме да го тргнеме, и Европа сакаме да гледаме. Имаме уште едно трето стратешко со британците, каде што, например, има нијанси во односите помеѓу Британија и Америка, и тоа видливи нијанси веќе Стармер Трамп, и особено па заедништвото што го прикажува Стармер со Европска Унија. Значи, и сега Македонија е мала држава,
дури не сме ни Србија. Србија има адути како тоа може да го хендла со сите проблеми, со сите тешкоти на Вучич. Ама го хендла тие, имаат некои, како да ви кажам, имаат некои капацитети, имаат традиција дипломатска, било тоа Србија била држава со институции, зборам од тој аспект, значи била 150 години. А кај нас некако ние сме збунети, од друга страна имаме, да, точно е дека треба да имаме стратешки партнерства со сите тие работи, меѓутоа, па на крајот на денот ние најголемата стратешка определба според тоа како ја гледам на работите ни е Европска Унија, членството во Европска Унија. И сега тука треба да ги тие работи да ги анализираме визави Унгарија, соработката со Унгарија и ставот на Унгарија за одредени геополитички прашања кои се појавуваат сега во светот. Така? Зеков, баш ме жал што сте збунети, ама сега да ти објаснам да не сте збунети. Прашањата Добро ќе биде да го објасниш ова. Прашањата помеѓу Соединетите американски држави и земјите членки на Европската Унија и Европа воопшто ќе си се надминат. Природно, за помал временски рок, за подолг рок, не е тоа проблем. Прашањето што јас го отворив и го ставив Орбан на маса, беше во насока за руското влијание на Балканот. Од тука го ставив на маса. Ако премиерот на, ти давам време вода да се напиеш, ако премиерот на Македонија се сретне со Владимир Путин, овде ќе има само запалување на плоштад, Доналд Трамп се сретнува со Путин, Макрон се сретнува со Путин, Мерц рече пред месец дена треба да ја вратиме комуникацијата со Не, овде ќе нема само запалување на плоштад. Друго ми беше проблемот, кај нас за ништо нема таква работа, така друго ми да беше ќе помине. Проблемите кои што ги има Европската Унија, Соединетите американски држави, во односите помеѓу себе, Велика Британија, односите внатре со Унгарија, со Брисел, да речеме, Будимпешта со Брисел, ќе си ги надминат. Ќе си се надминат и тоа се нивни. Наше што е? Да креираш што поголем број на пријатели? Се согласувам тоа. Да имаш што поблиска соработка со сите нив, затоа што во меѓународните односи не постојат класични љубов, пријателства, туку интереси. Постои пријателства, интерес. И немам што да додам, затоа што навистина го спомна ти и во самиот напис, нели, за унгарско-српско влијание, проруско. Да те прашам, пошто ти доаѓаш и од влада. Кој е нашиот интерес? Можеш да ми го дефинираш во визави оваа тема? Значи, кој е сега македонскиот, кога збориме за интерес, тоа е малку потесна варијанта од филозофија на општење на постоење на односи. Ние во филозофски гледано, ние во Македонија можеме да сакаме да имаме односи со сите. Значи, и со Израел, и со Палестина, и со Иран, и со Русија, и со Америка. Така, ние нормално дека секоја држава, гледано на широко, сака да има односи брилјантни со сите. Кој е нашиот интерес сега во моментот? Што? Кочиме со Европска Унија, а од друга страна гледам дека агресивно се подпира, а тоа е добро, во суштина, оти замисли па тоа да го немаме, агресивно да се подпираме на Британија, на Америка, на тој однос. Се согласувам, претходната влада на СДСМ го воспостави тој стратешки диалог со Соединетите американски држави. И тоа треба да продолжи. И треба агресивно да биде. Меѓутоа, тоа некако иде на цена, на штета, барем такво чувство имам, на евроинтегративниот процес. Тоа е тука сме укочени. Види, ама ако се подпираме на со што сме укочени? Гледано од аспект на непочнување на преговорите. Последен пат кога бевме на дебата дека ми рече дека се почнати преговорите. Не, они формално се почнати. Не, формално. Имавме меѓу владина конференција. Така, и скрининг од дека беше нема да те подсекам се. Ама доволно се знаеме и се почитуваме за да не влегуваме. Ја реков укочени се сега. Сега реков укочени. Почнати се укочени. Сега да ти кажам. Добро, не, окей, добро. Каква врска има? Не, каква врска има? Која е позицијата на владата? Нашата позиција во моментот која е визави тоа е. Визави кој е? Визави евроинтегративниот процес. Позицијата е нема променен устав без гаранции. Тоа е позицијата. Сега оно што е ново, што не е јасно и каква тоа врска има со односите во Брисел или со односите со европските челници и мајки го предвид, не знам дали си видел, а може и не си видел, не те интересирало, новите информации вчера и завчера делегација предводена од премиерот Христијан Мицкоски беше на прославата на 50 сеченоста 50 години на Европската народна партија, која што
фактички е темелот на Европската Унија и е носителот и во моментов на најважните институции таму. И мислам дека по самите фотографии, по самата поставеност, односот помеѓу на самата фотографија кога се гледа, ќе видиш каде и каков е односот измеѓу. Види, реков ја 3 пати дека не е одлично е тоа што се воспоставува однос со Америка, стратешки се држи стратешкиот однос со Британија, супер. Каде сме со евроинтегративниот процес? Ради тоа што голем дел кога зборуваме и за економски реформи и кога зборуваме и за системски реформи, оти ние цело време збориме системот тешко функционира. И ќе се согласиме со тоа дека нашиот систем општо во државата тешко не функционира. Правиме реформа. Значи, работата е дека најлесно ќе го промениме сето тоа по влез во Европска Унија. Сите држави кои влегли во Европска Унија побрзо и полесно го смениле системот. Што треба да се смени? Не знам ако Бугарија денес ја анализираме зошто ние правиме катанажу и ја држиме топката во наши нозе цело време? Затоа што прашање е сега што може да се вклучам малце јас знам. Дали си сигурен дека со уставните измени ќе заврши сето тоа и колку Европската Унија е спремна за отварање на како размислуваме. Само да ви нафрлам. Момент само. Што се случи со ајде се викаше дека Албанија и Црна Гора фронтранери и Албанија дека ќе така. Зошто Албанија бараше и пушташе писмо заедно со Вучич до Брисел. И не е поширок, уште не работа. Колку тоа има влијание до Брисел во моментов? Дали навистина Брисел во моментов мислиш дека се занимава со проширување? Не. Добро, Богдан, кажи ти оно што мислиш. Не. Да ви го кажам само во овој контекст. Извештајот на известувачот Вајц тој поднесува еден амандман во кој што се обидува да ја разјасни правната последица на вториот протокол со Бугарија, подпишан тој од Бујар Османи, така, кој што е дел од тој сет. Не беше преговарачка рамка, имаше протокол и... Еден и два, вториот протокол, да. Вториот протокол беше изричито цитиран, бидејќи тоа се механизмите преку кои што Бугарија ќе дојде до историските комисии, односно до ново вето. Ако, нели, клучот е таму, да не се лажеме. Тоа човекови права дека биле во Македонија на бугарите нарушени, како е на бугарски шиеми га џуро. Но, дали е можно преку овој потек на Вајцеве, например, Нова Македонија шпекулира во таа насока, да добиеме некакви гаранции какви што бараме, еве Наум, твое мислење би сакал да чуем. Ако се протолкува од Европскиот совет дека вториот протокол не може да има не знам какви импликации. Ајде вака сега. Тоа не случува дека Бугарија за матем барбар не можете блокирате. Чисто вака да направиме еден осврт на назад, за да знаеме со што имаме работа, уште еднаш само да потсетиме, бидејќи да не се заборави. Кога Македонија требаше да го смени уставот, да го смени името за да влезе во НАТО и во ЕУ, Софија немаше никаков проблем со ништо во рамки на добрососедството, во рамки на тој еден не беше договор, некаков меморандум постоеше од претходно уште од времето на Љупче Георгиевски, во кој што да речеме се темелеа вака за да може да само немаше историски комисии во тоа. Немаше историски комисии. Базата е таа, има многу внатре додадени. Беа дефинирани според уставот, согласно уставот. Како и да е, имаше нешто кое што на сметка на тогашно кревање на топката во висина се создадеа некои документи и си продолжи да си тече Вардар. Тоа беше предвизот на Бугарија во ЕУ, која што и да продолжи регулирани и требаше ете така. Кога влегуваше Македонија во НАТО, немаше никаков проблем од страна на Бугарија. Од тогаш навака на 3 пати се појавува. Значи, еднаш прави проблем, па се потпишува договор, па пак има проблем, па се прави протокол, па втор протокол. Значи, постојано нешто се надовршува. Откако Франција стави вето почна сето тоа. Ако сакаме на крај да бидеме коректни, тоа сакам да те прашам. Колку си убеден дека само Софија е проблем за македонската интеграција и доколку не е, колку отварањето на уставот сега, понатаму, ќе биде решение за тоа или ќе се остави повторно проблем тереј вака се натаму. Значи, ме разбираш што ти кажам? Апсолутно, и ќе се дебатираме икс пати, да. И ќе се остава простор Софија во секој наредни предизборија, како им тргнало на 6 месеци,
да имаат нови и нови теми поврзани нели со национализмот. Еве гледам во Европарламентот повторно имаше нели 100 и кусур амандмани. 100 и кусур амандмани поднесени од двајца, каде што нивната внатрешна политичка определба не значи тука се више обединети и тргаат во таа насока. Сакам да ти кажам, грешка е направена еднаш од страна на претходната власт, која што идеше отворено, без размислување, и покрај сите предупредувања дека не треба и дека ќе биде злоупотребено сето тоа и дека летвичката ќе се крева се погоре и погоре. Лекцијата во СДСМ и целиот систем на СДСМ као партија, као подржувачи, као поранешни експерти сега од таму што биле советници, не е научена. Или не сметаат дека изборниот пораз е поврзан со тие ставови. Но тоа би било малце чудно, да. Дека би требало, и јас барем мислам дека би требало, ева најотворен повик, да се застане, да се види до каде е ситуацијата, најотворено да се направи едно единство во државата по системот на бугарскиот парламент, бугарската политичка сцена, кое што да, на дневна политика се дават на 6 месеци и идат на избори, но во прашање националните интереси се унисони. Зиков можно ли е тоа кај нас? И мислам дека СДСМ мора да ја научи таа лекција и да престане да биде, ајде вака, вечерна емисија може малце бомбаш самоубиец со вакви настапи како на Андреј Жерновски или на други, за да нели па и Венко Филипче сушто носител на тоа за евроинтеграциите да бара да биде променет уставот и да бидат мекотелите, да бидат мекото ткиво, мекиот стомак на Македонија, за да може само види, ама знаеш ли што е цела работа? Дај му простор на колегата. Ама не, одма ќе ти кажам зошто е сето тоа. Затоа што СДСМ нема политика која што е креира, не поминува кај македонците, се нуди на британците дека ќе земе мигранти. Тоа се тие пораки. Сега сме како Иран и ќе повлече еве од Бугарија ќе добиеме и нејзините спонзори, ќе ни дадат поддршка дека ќе осмениме уставот, нели? Ќе бидеме добрите, све ќе слушаме. Добро, тие тврдат дека се гласот на разумот, така тие гледаат нас. Не, јас еве уште еднаш повикувам, не можам да речам дека ќе бидам онака успешен во мојот повик и дека Венко Филипче таков како што е ќе ме послуша, бидејќи ни внатре не си ги слуша своите луѓе довчерашни колеги и правоборци, соборци. Ама јас лично упатувам до сите во Македонија еден апел за едно такво обединување околу националните интереси, да се направи една стратегија за да може една заедничка унисона глас да се слушне од Зиков. Добро, Наум отвори многу суштински теми и предложи една племенита благородна работа. Значи тоа би било во Македонија би било прекрасно да се случи после 100 години постоење. Значи во таа заради декларативно 2009 имавме, 2008 после ветото во Букурешт, во собранието едногласно беше усвоена една декларација. Добро, имавме и 2001 у време на тоа у еден момент се и Никола Груевски заедно од Будимпешта од Букурешт имаат такава порака и заедно тргнаа на назад од самитот во НАТО. На НАТО, така беше. Има и други информации за таа средба, али добро, нема везе. Ако раскажи се што сакаш. Не, окей, не збориме сега избегавме од темава. Значи, дали постои простор за национално обединување по одредени прашања и така натаму. Ја мислам да, меѓутоа за да се случи тоа и не само што мислам дека може да се случи, него треба да се случи, мислам, ама за да се случи тоа, треба да се направи атмосфера. Таа атмосфера се прави со мали потези. Со мали чекори се доаѓа до големиот договор. Што сакам да речем? Еден треба да признае дека сгрешил. Без тоа не може. Не, види. Реално сега, нели е така? Во политиката не е јавно изразен. Во политиката вие не можете да најдете баш така човек сега. Вие имате светска војна што ви се води Украина, па Зеленски или Путин не сакаат да признаат кој е грешка. Дали овој направил агресија, дали овој претерува со одбраната. Условно речено. Добро, значи две држави, два системи, ама не што се убиваат. Види,
вам барем не треба да ви кажувам колку македонците разединети со години, со децении на назад. Така, тоа е, гледајте историјата на ВМРО, гледајте ја и поновата историја комунистичка. Значи, тука било, ова е општество на поделби. Значи, работата е тие поделби, кога би се случило вакво национално обединување по одредено прашање, ние би решиле многу проблеми, не само тоа прашање. Ние би решиле многу и неполитички проблеми, економски проблеми и други работи, кога би се обединиле. Кога би направиле платформа за развој по планови, кога би ја направиле за следните 15 години за економски развој и при тоа да не ја менува власта кога ќе дојде, да прави нова своја, ние многу работи ќе решиме. Ама ние тоа упорно не го правиме. Втора работа, ние во вордингот имаме проблем. Проблем ли е квалитетот на луѓе? Не, проблем е квалитетот на луѓе, ама ние викаме како да дојдеме до обединителниот процес. Значи, прво, еве, ја ќе дам предлог. Прво треба да се стиши вордингот на владените представници од аспект на, како да мекотели, мекотелска политика и така дали. Не бе мекотели. Ако земеме 35 години да се вратиме назад у независна Македонија од 90-та навака, па знаете вие колку влади можете да, или колку не општествени групи, колку може да се наречат со истиот тој термин. Мекотелска политика. Па у првите влади на ВМРО, па у владата на Никола Груевски, па во бизнис секторот во Македонија, па таму имате најмногу мекотели. Зошто терминот мекотел во политиката не се употреби за мекотел во директорското лоби во Македонија? Па таму знаете колку мекотели има? Што сега се седнале, сега и 35 години они само шлапаат кој аплаудираат кој како ќе дојде на власт. Значи ќе дојде сега утре Зиков на власт, мене ќе ми аплаудираат. Сега аплаудираат на Мицкоски. Значи сакам да ви речам, кај нас имаме ние проблем во тој пристап или во неправењето амбиент за да дојде до такво нација. Имате струи во државата кои не го сакаат тоа. Него они печелат политички поени токму на разиденетоста на двете партии. И тој момент додека не го разбереме и додека еден лидер не се надмине, во моментот премиерот, председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски е човекот кој тоа треба да го направи. Како според те? Предходно беше заев. Не, ама како? Би сакал да чујам како. Еве како. Што треба да направи премиерот Мицкоски за да се обедини? Прво се вика тоа нагазни лопта. Добро. Фудбал. Така. Слушам. Нагазни лопта. Политиката никој не може да ти ја смени ако не ја менјаш ти политиката. Тераш, така? Да. Значи, нагазни лопта. Смири вординг. Па биди, како да ти кажам, има се вика нешто над ситуација. Ти си премиер. Како над ситуација, смири ги страстите, вордингот смири го. Но суштината не ја менува тоа дека Не. Филипче концептот му е кариерата би ја жртвувал за уставни измени, а Христијан Мицкоски нема шанса. Реално, и Филипче вордингот го влоши, откако веќе немаше кај да иде. Разбираш? Сега ајде ќе викаме кој прв почна. Значи, ама добро, еве ќе ја прекинеме тука дискусијата. Значи не зборам понатака. Значи ние мораме да дојдеме до седнување на маса. Да седнат они, па да седнат пошироки структури на маса и да видиме што. Да видиме кои се опциите со Европска Унија. Да ги видиме. Преска Науме праша, дали мислиш дека, нели откако реков ја за Франција, дали мислиш дека Бугарија нема да стави ново вето и да го смениме уставот. Така ти го разбирам. Сигурно ќе стави. Ќе стави. Емпириски докажано. Океј, види да ви кажам сега една работа. И за тоа треба консензус во државата кај нас. Значи, договорот со Бугарија, извини Липчо, ама сакам само да нафрлам. Договорот за добрососедство, како ето сотрудничество, соработка и не знам што, беше криен од јавноста пред да биде потпишан. Во него е деталот, односно ѓаволот каде е скриен. Во таа комисија за историја која што 2-3 вета ни даде само по основна нерешени историски прашања. Па после имаше парафраза дека за човекови права. Се согласувам, дај Боже да имаше седнување на маса и консензус пред тоа. Или пред преговарачката рамка. Вака ќе ја поставам работата. Слушам. Се бараше, беше одбиено. Вака ќе ја поставам работата. Таман, значи, јас сум за прв за тоа Вајц да успее во неговата мисија да истурка тоа гимнастика правна со протокол 2. Прв. И нема кој во државата не е за подобар договор да добиеме ние од Европска Унија. Тоа ја не мислам дека некој ќе го одбие тоа во оваа држава, него акламативно ќе го поддржиме. Така е. Сега, друга дилема ми се наметнува. И тоа ја цело време сакам да го, и кога сме дебатирале, што спомна Наум, на други телевизии, тоа сме го збореле. Значи, еве таман и да успееме во таа мисија. Добро. Утре да успееме во таа мисија. Добро. Ние во основа
со Бугарија треба да имаме релаксирани политички релации. Сега ќе ви кажам зошто. Значи, еве Бугарија се согласила у Европска Унија протокол 2 да се коригира, да се смени, толкувањето да биде различно, за Македонија да тргне да преговара. Може утре блокадата да дојде, како што ја преска намерно реков, после блокадата на Франција, дојде ветото на Бугарија. Може пак некоја држава по лоби, внатрешно лоби, внатре, да не изблокира. Прашањето е зашто Зиков, ајде да не се правиме наивни. Дали станува збор дали Зиков има бела кошула или ќе биде за нешто реформи? Тоа сакам да го речам. Формално ќе биде за белата кошула. А суштински ќе биде пак за оваа работа. Па за да не биде така, не можеш тоа да го можеш. Ако пратиме што ти зборам, не можеш тоа да го смениш. Затоа јас те прашам, дали си сигурен дека блокадата е само и само од Софија? Не. Затоа те прашам убаво. Види, ние што е мојата поента? Како немаше проблем? Ние треба да го отвориме за влегување во Ние треба да го отвориме преговарачкиот процес заради нас самите внатре, заради реформите. А работата е внатре ние нормално дека треба да бидеме мажи, кога ќе треба да тропнеме на маса, ама тогаш да бидеме на масата која преговара. Ние сега не сме, за нас сега, ние сме сега мени на масата. Сега одлучуваат бугарите, французите, пак сме на масата. Во оваа точка. И сега, мојата мантра е дај да влеземе таму, ама нема да влезеш. Ама не, Бугарија ако сака да ти стави вето и да ни учини сега со оваа работа, она ќе ти стави вето за не ти е добро ошишани Малешевските планини, не ти се добро скастрени. Разбираш? Говориш за два различни процеси. Ти викаш да влеземе. Не е да влеземе низ вратава во дискотека, да ти ноќна програма е да ја играме. Ние збориме како ќе стигнеме до дискотеката. Кога некој ти ги буши гумите. Не, дали мислиш наум? И сега збориме за бушењето гуми. Ти ми кажуваш за влезот кај вратата, бе ти до вратата не можеш да дојдеш. Утре може да речи Македонија има вето од мене заради кравите од Крива Паланка. Ми поминуваат и до Егер до Кюстендил. И сега, не, дозволи ми само ова. Еве да те прашам. Дали мислиш? Еве ја не мислам така, ама ти кажи ми. Дали мислиш дека да тргнеме со преговори? И хипотетички да не успее мисијата на Вајц и сите што у моментот се у тој, него да речеме остануваме на ова. И сме направиле промена во уставот. Бугарите се внатре и тргаме ние да преговараме. Така? Дали мислиш дека темите од историја што се теми на историската комисија, така лесно Бугарија ќе ги вади пред европски аудиториум на преговори? Затоа направи парафраза дека за човекови права се работи. Тоа беше промената на тактиката, кај што Румен Радев ја кажа изричито, сум ја пуштил во оваа емисија сигурно 50 пати, или ако не 50, барем 30, кај што вика, во Брисел не разбират од това кој е Гоце Делчев, кој е цар Самуил. Ама вика, когато почнавме да им говорим за човекови права, од това разбират. Значи во превод се обидувавме да им објасниме која е нашата позиција, кој е клучот. А тоа е историските теми, односно идентитетските теми. Не разбира е сега човекови права. И сега знаеш, под маската на човекови права, што се може да се случува, така? Например, еве, ајде да хипотетизираме. Менуваме устав за 5 минути. Утре са бајле, јас да сум овој што се читал, не спијал и се разбудил како бугарин, ќе речам, моево дете оди во школа и во тоа школа учат дека во Втора светска војна овде имало фашистички и нацистички армии, нели влегла Германија, не знам како е објаснето, но вистината е следна. Влегува германска армија, па после тоа влегува бугарската армија. Проблем, нели, брусевме шахти, не знам што правевме. Или ќе стои дека Гоце Делчев е македонски национален херој. Сожалявам, моето дете зошто да учи дека Гоце Делчев е, треба да читаме 2 формули за Гоце Делчев. И така натака и така. Или 3 март, како што е 23 мај ден на власите, 28 ноември ден на албанско знаме, Собон, 3 март да е празник на или уште по хардкор, ова се зборови на Андреј Ковачев, бугарски европратеник во интервју со Борјан Јовановски. 11 октомври им пречи. 11 октомври. Бил, зошто да не се славил, не знам кој датум, проблем е 11 октомври заради кој е нападнат на 23 октомври проблем ли?
не знам дали го слават бугарско ВМРО, дали го слави 23 октомври. Па и 11 октомври не го славаат они сигурно па тоа. Не, па не го слава зашто е нападнат бугарскиот участок, нели? Но само да кажам, тоа се работи, но тоа е пак ние зборуваме за историја и идентитет, но низ призма на човекови права. Тоа е ѓаволскиот трик кој што го направија и за жал, за најогромна голема жал, беше прифатена таквата преговарачка рамка, така наречениот француски предлог, да повториме, Макрон не доаѓаше, ни упатуваше видеопораки пред референдумот, дека е супер момент Македонија да си ја земе нијата во свој раце после баб вето. Па сега нов предлог и сега ние овде ќе се правиме будали дека ако решат да те примат, ќе те примат. Ако не те примаат, бато, ќе стоиш во чекална. Сакам само една работа да видам, мислам дека отвори го договорот само да провериме дали Кој договор? Договорот со Бугарија овој протоколов. Аха. Затоа што резултатите од историската во тој се, комисија без да после отворам. треба да влезат и да добијат печат од официјалните влади во Скопје и во Софија и како така да се затвори пакетот. Да. Софија нема да ти стави Не знам печат, дали треба да се затвори пакетот на преговори. Не пакетот може на да останат преговори. отворени прашања, па комисијата нема да се договори. Тебе ова не ти е исполнето. Толку е. На тој левел ќе биде. Стево Пендаровски исто да го кажа, ако нема согласност, вето. Тоа е. Бидејќи и тој знаел да чита, само нели селективно Па читаме он и го толкуваме. прочита, па после му беше окей, после 2 дена се разбуди. Мислам, окей, Сакам да кажам нешто друго, да се е. вратиме на другото. Збореше за обединување, дека треба да се спушти тензијата е спуштена во општеството. Прашањето е само зошто или хајде па нема ни да зошто да прашам. СДСМ и Венко Филипче и новото раководство тоа не го гледаат. Тензијата, поделеноста за која што збориш, ја нема во јавност. Да, бидејќи не е жешка тема. Мирна е главата. Не постои поделеност во општеството. Во моментов општеството е релаксирано и се занимаваме со тешки, со други теми. Теми наши, Safe City, се занимаваме Енергенси, со закон за не знам енергенси, се занимаваме со закони за заштита на жени и прашањата со семеното насилство. Се занимаваме со она што е суштински важно во за животот во секој дом. Ние немаме веќе оптовареност дали некој, сега ако речам мекотел ќе се навреди, ајде ќе го, дали некој ќе смени устав, дали е види, животот ти зависи дали ќе се смени устав. Дали ќе отидеш у школа и ќе те викнат као родител еден или два, или ќе бидеш татко или мајка. Не суштински работи, ме разбираш? Не суштински работи. Ова се суштински работи за подобрување на стандардот на живење на граѓаните. И граѓаните нема веќе поделеност. Значи, работат согласен и тоа го покажуваат анкетите. И во овој случај, еве, ќе те прашам како поранешен функционер на СДСМ, мислам, како добро беше директор. Тоа е друго. Тоа е друга работа. Види сега, ставовите си ги знаеме. Сега партиски функционер не сум бил. Како човек со човек. И наум и ти не ги представуваш сега владата со ставовите, не разговараме како беше директор сега, тоа е функционер. Зашто мора да е тој од СДСМ? Добро. Овој на МРТВ сега по конкурсот треба да биде од ВМРО ли? Добро, извини. Си ги видел ти анкетите нови? Не. Па на кои анкети се повикува Венко Филипче? Не се бавам со партиска политика во последно време. На кои анкети се повикува Венко Филипче дека има... Не, си ги правеле веројатно во штаб. Нема. Не, знам дека нема. Нема анкети. Наум просто ако имам анкета што ми одговара, ја вадам во јавност и готово. Не зборувам за неа, ја покажувам. Но, имаме 18 минути до крај. Сакам во таа насока прегаска ги спомнав, да речеме, случувањата во СДСМ, еве не сме ги скоментирале, во кој што да речеме еден лик со кој што исто вака сме имали и дебати, сме дебатирале и нели политички, но еден многу пристоен човек, да речеме, Костелин Нацевски, многу фино тоа го извади пред некој ден на телевизија, но и беше, ајде да речем, совесен и си имаше образ кога се загубија изборите, беше председател, мислам, на општински Ѓорче и си поднесе оставка. Си поднесе оставка и повика да се... Сега ова, мене исто политички опонент со кого што сум имал во јавноста, да речеме, многу бил Петар Шлегов ми. Ова што се случува сега во СДСМ, мене не ми е јасно, да речеме, еден навистина фрапантен момент. Зошто?
допред година и пол, вака, еве, малку повеќе од година и пол, СДСМ беше на власт. Венко Филипче беше министер. И имаш не беше од рестора, но добро. Добро, беше министер, беше добро, фигурираше. Не беше, да, но фигурираше високо во беше директор на фондација Заев, најточно кажам. Добро, Заев беше спонзор на Тача. И сега, ајде. Друго ми е овако. Сега станува и велат, значи, нивната теза е дека Петре Шилегов одработува за ВМРО ДПМН, затоа што бил уценет и фатен со криминали. И сега јас имам вака едно прашање. Од кога се криминалиите во последните години и пол? Дали се од време кога бил функционер, односно градоначалник и кога беше висок функционер на СДСМ? Зошто тогаш не го пријавиле, зошто сега го пријавуваат и дали воопшто ќе видиме докази, ќе ги јас ги повикувам, еве да ги однесат во, нели, заради расчистување на телевизија нека ги покажат. Не, нека ги поднесат. Дали поднеле до јавно обвинителство, да речеме, за неговите криминали. Дали има или нема? Бидејќи кога јас сум работел како портпарол на политичка партија во опозиција, и сум го нападал Шилегов, сум вадел документи, сум идел по институции, сум правил шоу од сетото. Еве, нека го направат таквото шоу. Навистина ми е фрапантно, затоа што обвинување, не, заради друга паралела ми е. Обвинувањата против Шилегов на ваков начин се десеткратно пострашни, без докази, од она што они го прават кон ВМРО ДПМН и кон јавноста воопшто, и кон прашањето на евроинтеграциите, пристапот кон работите. Значи, како со сериозно сега да ги гледаш, па добри, не сум ги гледал ни до сега, Јон Фрчковски или Богданка Кузевска или сите пресови од таму, по оваков еден став нивен за... И затоа повикам, еве, извадете ги за Шилегов. После пресод дека фудбалскиот тим на клиника Жан Митрев бил на турнир во Будимпешта и тоа е доказ за оската Путин, Орбан, Вучич, Мицкоски, нема што да се коментира за... Може ли да кажем? Те молам да кажеш, сакам за новиот обвинител да не пропуштиме очекување и впечатоци. Него, ова е многу интригантно што Наум го отвара. Ако сакаш да се надоврзиш, нема проблем. Можам да се надоврзам без разлика. Ги знаеме политичките состојби во партиите и во двете. И при тоа... Како ти мириса таа платформа што најавува? Знаеш што, на СДСМ во моментот не му се случува ништо поразлично него што на ВМРО му се случувало низ историјата. Да, само СДСМ и ВМРО се различни во својата природа функционирање. Меѓутоа, сакам да речем... Односот и лојалноста е различен. Во 90-тите години, од ВМРО ДПМН излегува најмалку едно 10 партии. Да. Така? 98 имаше 7 ВМРО на листа. Така. Дури и владата во 99-2000 година се распадна на Љупчо Ѓорѓевски, едва и се спаси после да остане, па 2001 имаше конфликт и после мораше со СДС да се прави. Али, и тогаш Борис Стоименов, колку се сеќавам, ја излезе од владата, така? Значи, и ја направи ВМРО вистинска, македонска, како беше? Вистинска македонска реформска опција. Така беше. Значи, ај сега, пак СДСМ ќе го анализираме. Во времето, Бучко која паѓаше, Бучковски, значи 2006 година, кога победи Никола Груевски. Па ви, во 2006 Тито Петковски да не излезеш и да не направиш 8 пратеника, во најмала мера Никола Груевски немаше така да победи. Може би ќе правеше влада, не викам не, меѓутоа ќе беше тоа тесен резултат, пак имаше предвремени избори, како што имаше во 2008. Нели беа ДПА беше во влада, па влезе Дуи после во влада во 2008 година. Значи, и тогаш во СДСМ се појави таква бригада една, што не направија така мал број пратеници, 8 пратеника. За да 24-та се појави Знам, Максим Димитриевски, со иста мантра, значи, направија штета на СДС. СДС се најде во таква ситуација во каква се најде. Добро. Значи, многу лоша, тоа јас сум го кажал милион пати периодов, значи, многу лоша ситуација, дното е доле, можда и уште има дно, не знам, ќе видат, еве, ако има предвремени парламентарни избори, ќе се види дали има дно повеќе или се дига. Она што сега се случува, ме праша за платформата, се спомна Петре Шилегов, Српче исто прави, исто дете на СДС, така, прави партија. Значи, во моментот се прават 3-4 партии. Ја ќе ви го кажам моето мислење за таа работа. Зошто тоа се случува? Хајде. Знаете што, луѓево
веројатно и ВМРО е слично со тоа што ВМРО има вертикала, хиерархиска, има цврста. Тоа е разликата има што ти цврста ја рака кажав што на тоа почетокот. држи и има, знаете што, у ВМРО има мантра, ќе ми дозволите сега за ВМРО-ски прилики да зборувам малку. У ВМРО луѓето викаат вака: ние сме ВМРО. Убедени во идеологија, во историјата, идеолошко лепило, во филозофијата. за разлика од и тоа е другата многу екипа. тесна, тоа е у принцип тоа е тесна тема. И на таа тема се у колона наредени сите. Значи во тоа и втора работа, ако излезе од ВМРО, ако излезе по некоја варијанта, кадровски, не му е учинето, не знам што, тој нема кај да оди. Од ВМРО кај ќе оди у СДС? Не може, тоа тешко е, не си дозволува, на него организмот не му дозволува да иде у СДС. За разлика од овие либералните опции, што се како СДСМ, као ЛДП, као кој сакате сега наредите ги, таму луѓето лесно менуваат и мантра, и филозофија, и идеологија. Сега, Зашто нема идеологија? Или исцрпена? Не, лабава е социјалдемократската идеологија секаде у светот, не во Македонија. Па видите, гледате ги партиите во Србија опозицијски. Еве тие се сите либерални партии. Таму добро има и тоа монархистичко движење кај нив како опозиција, меѓутоа ги анализираме овие либералните. Не може да се соверат. Еве сега да им направи Вучич избори, пак нема да може да го победат кој што треба или нема ич да го победат. Сакам да речем, има тука две причини, со ова завршувам, две причини зошто ова се случува во СДСМ. Едната причина, сакам да мислам дека толку памет има, значи, е да се направат повеќе социјалдемократски либерални опции, па тоа е у еден момент да почне да се обединува, некад, не знам кога, па да се направи, значи, поголема туба на гласови, значи да дојдат до 200-250 Разбирам, да. Како инженеринг. Сакам да мислам нека е тоа така. Од друга страна, познавајќи некои луѓе таму, значи, мислам дека е гола борба за место на листи, ради тоа што некој смислил таму дека наскоро ќе има избори и си вика дај да си направиме лакти игра. Па не може на една листа, не можат сите да влезат што сакаат. И сега ќе си викат ќе си правиме листи. И мислам дека тоа ќе да е. Добро, што е целта Зиков според тебе да си на листа? Пратеник е најдобра политичка функција во Македонија. Зошто? Ради материјален надомест или чувство на моќ? Имаш добар надомест. Не надомест, имаш плата. Тој што ќе се определи таму иде и осигурање иде се. Добро. И не е така мала, над 2000 евра, 2500 тоа, така? Не, нема спорно. Имаш други бенефиции. Не дека мене би ми шкодела, ама на не се тука нема тоа да му оптеретувам. шкоди. Ама не се оптобаруваме. Затоа тепачката е голема. Не зависиш од премиерот. Ќе се вратиме на тоа. Министер ќе те смени кога сака. Дали квалитетот на луѓе е тогаш во прашање е спорен? Па што збориме ние? Прескако зборевме за мекотели во друг контекст. Што зборев ја? Значи мекотели имаш ти во сите сфери во општеството. Па ти имаш, тоа се мекотели. Тие кога ќе влезат на кога ќе почнат да се лактат за местото таму. По секоја цена, нели? По секоја цена. Тоа е највисок законодавен дом, таму треба да имаме. Види до кај доведува тоа. Еве, порака до СДС праќам. Види до кај доведува. Да луѓето се одвајаат и прават своји партии за да направат своји листи. И сега они како резонираат? Викаат 18 пратеника беа 24-та СДСМ, да. Сега поради некое постоење на опозицијско расположение во Македонија, можеби на овие избори СДСМ ќе рипне на 23 пратеника, 24. Аха, имаме ние туба на можни пратеници кај што тоа треба да се освои. И сега се прави таа штета во целиот тој концепт со своји листи ќе излезат сега и ќе стават. И пази, некој од нив ќе направат еден пратеник. Има шанса, да. Има платформа ќе си направи, да еден пратеник ќе влезе. И ќе почнат да лобираат после тоа како оние малите партии, коалициони партнери. Одма влегуваат у коалиција и тргуваат за што? За директор во јавно предпријатие. Тргуваат за заменик министер. За да му преживи опцијата. Нели? И до кај ние така ќе идеме? Знаеш на локални како е тоа? Зошто, знам примере, сигурно и други има такви примери, но зошто Демократски сојуз на Павле Трајанов имаше листа за советници во кој беше селото на Павле? Од селото од каде што е Павле Трајанов, во таа општина има листа на советници. За да го поминат цензусот. Тој и Петар Богоевски го раскажуваше за неговиот македонски концепт каде игра така. Ако го поминат, не знам колку е, 1-2% од гласовите, тој влегува во оној државен програм на финансирање на партијата. Тоа се законски дефинирани, и сега го користат просторот што постои тука. Во однос на можните сценарија за инијата на СДС, знаеш, на крај на денот стварно тие нека му ја мислат. Јас искрено како човек сакам посилна опозиција во Македонија, бидејќи така и власта ќе се Ужо ако ми дозволиш, опозицијата има иднина.
според мене. Ама нема празен простор во политички спектар никогаш. Опозицијата има Некој ќе го пополни тој. Опозицијата има иднина СДСМ, има иднина, да го земеме СДСМ како најголема опозиција. Значи има иднина ако сега вака ќе кажам јавно е тоа, иако тоа се кажува обично на затворени состаноци, ама ја јавно ќе го кажам. Ако базата се рашири, значи базата на гласачи, ти не можеш денеска да кажуваш со 140.000 колку е вкупно, значи не можеш да кажуваш денеска дека имаш база на гласачи која си имал 250.000, да речеме. СДСМ доаѓали до близу 300, па со Бранко таму 2022 до пола милион. Значи имаш ти кај да се шириш, ама треба понуда. Сега тука мислам дека перспективно ќе се развиваат 2-3 опции така, и тие опции идеолошки, па тука ја и левица ја ставам. Значи ако ги средат некои нивни екстремни ставови што ги имаат поодредени прашања, и ако тоа биде идеолошки компатибилно, ако стане, у еден момент и левица е тука. Значи може да се направи некоја идна коалиција и со албански партнер да се претендира на освајање на власт. И мислам дека тој процес сега ферментира таму. Значи, иако мислам дека има многу големо значење и ова другото што го кажав, а тоа е голата борба за место на листа. Таму имаш мешетари во таа работа што само тоа го гледаат. Досадно му е во градскиот живот во Скопје. 5 минути до крај, од тебе ќе почнеме, ќе завршиме со Наум. Ненад Савевски, нов републички јавен обвинител. Очекувања. Богдан, Ненад Савевски има Дарко Панчев, пенал, Лига на шампиони, последен пенал, од него зависи дали ќе има гол или нема да има гол. Трофеј или не? Да. Трофеј или не, дали Звезда ќе биде шампион или нема да биде шампион. Ненад Савевски се наоѓа во таа позиција сега во моментот. Ако огромна доверба од широкото граѓанство има, значи со два потега може вака значи да не шармира сите. сите. Имате ситуација кај што ти и СДСМ му дава подршка реално, осте тоа парламентот што се збори, мора така да се збори како. Инаку реално подршката и таму во говорите му беше дадена подршката. За друго се збореше таму. И во слободумното граѓанство, на интелектуалниот свет и секој сака правда. Ја има. Сега од него зависи тоа. Он треба да шутира пенал, да не речем дури и на празен гол, заради тоа што нивото на судството ни е толку и на обвинителството е толку ниско, што он треба вака да прави и да го дига само на 2, 3, на 5% и така натаму. Тоа е мојот став. Го кажав многу едноставно со речник на народ. Наум? Добро, не бе да фатам само за Ненад Савевски, го кажа мислењето горе-доле на што 3,5 минути само мораме. Накусо. Се носи новиот закон за јавно обвинителство, Ненад Савевски е новиот човек таму. Јавното обвинителство за судството и во правосудството е само еден дел од нели тоа, имаш судија, имаш јавно обвинителство, имаш и сега се менува во кое што законот и условите во кои што и истрагите ќе ги врши јавното обвинителство, се средуваат и финансиите, да има шанса. Отворен е човекот за го гледам по начинот на комуникација и критики и мислам дека дај Боже подоле од Коцевски и од Јовески и од тие такви молчаливи и ќутибутни ликови веќе да се ослободи јавното обвинителство и навистина да се прават истраги и да имаат издржани случаи за да може да се почне да се расчистува со криминалот, корупцијата нели во Македонија и да се врати довербата во целиот систем, бидејќи тоа е довербата во системот. Џабе тие било која влада што нема влада што не велела дека ќе се расчисти со криминал и корупција, кога алката е кај правосудството, вклучително и јавното обвинителство, најмногу кај јавното обвинителство каков предмет ќе спакува. Тој како републички јавен обвинител има само фактички можност како да го постави, односно има тоа структура внатрешна како си ги поставува и да гледа да се спроведува по закон, по време, по се, да може да се заврши и ова што нели како беше 0,4% од парите прибрани од даноци што ќе завршуваат таму да не завршат како што завршува парите во специјалното јавно обвинителство со некакви бонуси, бонуси на бонуси и бонуси на бонусите, за да не... Тоа го кажа вчера и новиот обвинител Савевски, дека сиромашно обвинителство не може да се носи со богати мафијаши, тука е во право. Јас наистина имам големи очекувања
И сиромашни по дух обвинители да може да се справат со парите што ги имаат, наместо да работат да си ги ставаат како бонуси. Така, мислам, карикирам она што се случувало до сега. Бонусите на СЈО треба да ги отвори или да процесуира или да затвори, но нешто да се направи со така што со тој случај. Разбирам. Нема да биде тоа брз процес, сега да не се правиме наивни дека тоа е процес кој што завршува за месец дена. Разбирам, но може да видиме, во брзо време ќе мора, се зборуваме политички. Со показни вежби да се. Ќе мора да видиме на каде со случај. Со какви идеи си ти, што би рекле братијата, за да знаеме колку е саат. Односно, бидејќи тоа ќе се одрази утре ден избори кога да има на ВМРО-ДПМН. Веќе, нели, овој обвинител е избран од ова парламентарно мнозинство. И тие приказни обвинител од независна институција, ве дворете, тој треба да е независен као правник во одлучување, но тој е политичка фигура која што недемократски систем до сега. Ама политичка фигура која што треба да работи на правораздавање во Македонија, нели? И да е исто за сите, без оглед кој го бира во И битен момент е, например, изјавата на Мицкоски, изјавата на Филипче беше во контекст на тоа, 10 секунди, беше во контекст на тоа дека тие немаат контакт со човекот и не го познаваат човекот. Значи, тоа е битен момент да се држи една дистинкција да се направи, едно одлепување да се направи од таа. Со Господ напред да видиме како тоа на крај ќе изгледа. На крај синоќа имаше информација дека е уапсен директорот на Државниот инспекторат за земјоделие за подкуп од 50.000 евра. Презумпција на невиност секогаш постои, меѓутоа барем интересот на државата во откривање на подкуп, обично подкупи не може да, мислам, маркирани пари даваат за да те фатат, но еве ќе видиме дали е човекот виновен или не, но поздравувам да има што е можно повеќе вакви акции, бидејќи навистина така се гради држава. Наум Стоилковски, Лјупчо Зиков вечерва, јас немав како домакин идеја да има крв тука и не знам кубење за коси за да имаме гледаност. Напротив, конструктивност и многу сум среќен што беше така, верувам дека направивме супер муабети. Истава екипа, ќе ја закажам и некоја следна прилика. За крај уште еднаш честит Рамазан Бајрам на сите муслимани во Македонија. И благодарам на гостувањето. Фала ви вашето останавте со нас до самиот крај. Знам дека ви беше интересно. Наредна средба четврток по 22:30. До тогаш стандардна процедура. Гледајте, слушајте, размислувајте, анализирајте и излекувајте сопствени заклучоци. Добра ноќ Македонијо, главата горе.